Вкупно 24 проекти финансирани преку Годишната програма за проекти од национален интерес на Министерството за култура и туризам ќе реализира Националната установа Музеј Куманово во текот на 2026 година. Вкупниот буџет изнесува 3 630 114 денари, а оваа година посебен акцент ќе ставиме на археолошкиот астрономски локалитет Кокино, каде што бележиме 25-годишен јубилеј, информира директорката Марија Живачки. Се опфатени 24 проекти, од кои 16 припаѓаат на музејска дејност, два проекти од меѓународна дејност, пет проекти се од визуелни уметности и еден проект од инвестиции. Оваа година посебен акцент ќе ставиме на археолошкиот астрономски локалитет Кокино, во кој обележуваме 25 години јубилеј и ќе бидат опфатени повеќе проекти за кои што имаме одвоена сума од 1 780 000 денари. Но Национална установа Музеј Куманово секогаш ги поддржувала проектите од областа на културата, од областа на истражувањето, едукација, изложби, така да и оваа година се надеваме дека ќе излеземе со богата културна уметничка програма во нашиот град. Од областа на музејска дејност се изберени следниве проекти: систематски археолошки ископувања на локалитетот Градиште во Бислимска клисура во село Пчиња со 250 000 денари, систематски археолошки ископувања на локалитетот Младо Нагоричане со 250 000 денари, традиционална исхрана кај Албанците во Куманово 50 000 денари, ревијално прикажување на модните трендови од ала турка, ала франга 80 000 денари. Преродбена црква Свети Никола во Куманово 30 000 денари. Надградба и одржување на дигитален систем на музејска документација 30 000 денари. Велигденска работилница во музеј 50 000 денари. Едукативна сликовница „Јазикот е моето културно наследство“ 50 000 денари. Одржување на сајт на музеј Куманово и Кокино 20 000 денари. Конзервација на дел од мозаик во Меморијалниот центар Асно во село Пелинце 150 000 денари. Едукативни работилници „Сподели богатство“ 30 000 денари. Уредување и тековно одржување на локалитет Кокино во село Кокино 50 000 денари. Интерактивна и технолошка осовременување и презентација на нумизматички збирки 50 000 денари. Тековно одржување на Меморијалниот центар Асно во село Пелинци и одбележување на празникот 2 август 100 000 денари. Партизанските одреди во Куманово 1941-44 година 30 000 денари. Кокино 25 години подоцна, јубилеј од повеќе проекти, 1 780 000 денари. Од областа на меѓународна дејност имаме два проекти, тоа е учество на Меѓународен конгрес на византолошки студии во Виена во Австрија и реализација на проектот „Феноменот на ранохристијанските базилики со апсиди прилепени на градските бадеми во Тесалија, регион на Волос во Грција“ со 74 474 денари. Од областа на визуелни уметности, архитектура и дизајн има пет проекти, во кои се следниве: Ликовна колонија Куманово 2026 година со 200 000 денари, Кумановски ликовни уметници 50 000 денари, изложба на дела од Ликовна колонија Куманово 2025 40 000 денари, Live Visual Art 2 50 000 денари и самостојна изложба на Александар Симоновиќ Симо со 50 000 денари. Од областа на инвестиционо одржување, осигурување, адаптација и набавка на опрема, имаме добиен проект од 100 000 денари за опременување на етнолошкото одделение компјутерска опрема. Тоа се сите 24 проекти кои поминаа за оваа година.